На пет наплатни станици во земјава, граѓаните веќе можат да платат патарина без да застанат. Конечно стартуваше електронската наплата, најавена уште во 2014 година. Првата смарт картичка ја подари премиерот Заев. Возачите имаат две опции, да си купат так кој чини 1200 денари или смарт картичка за 100 денари. Според надлежните, тагот е решение за транспортирите со повеќе возила, а картичките за граѓаните. Смарт картичките ќе можат да се надополнуваат со најмалку 300 денари. Од денес пак собраќајот по должината на коридорот 10 се мониторира преку новиот контролен центар во Петровец. Камерите поставени на автопатот ќе даваат информации за наплатата на патарините, но и за евентуален застој или несреќи на патот. Наскоро овој контролен центар ќе се поврзи со тој во Неготино, а од тука ќе се следи и собраќајот на новиот автопат до Штип. Целиот проект чини 18,6 милиони евра. Првично ќе се мониторираат само наплатните станици, за потоа ќе го напредиме системот да врши контрола на сите клучки на коридорите 8 и 10. На овој начин ќе го забрзаме протокот на возила и ќе го напредиме собраќајот преку зголемување на безбедноста. Тесните грла, особено во летните месеци, повеќе нема да ги има. Со картичка може да се плаќа на патарините долж коридорот 10, и тоа Романовце, Отовица, Сопот и Градско, како и на наплатната станица Петровец. За почеток електронска наплата ќе има на поедна лента на патарините. Оние кои возат по коридорот 10, таговите картичките ќе може да ги купат на самите наплатни станици, како и во контролниот центар во Петровец. На дополнувањето може да се врши и онлайн преку веб страницата на јавното предпријатие. Логично се постави прашањето и потребата истиот систем за наплата на патарини да се имплементира и на коридор 8, како и на наплатните станици на новиот автопатишта Штип, Миладиновци, Кичево, Охрид. За таа цел се реализира склучување на заем со ЕБОР во износ од 13 милиони евра. До маидната година се очекува сите патарини ни земјава да бидат дигитализирани. Целиот проект ќе чини над 30 милиони евра, пари најголем дел обезбедени преку заеми од Европската банка за обнова и развој. Сепак плаќањето во готово нема да се укине, а ќе има попуст за електронско плаќање, па така за надополнување до 10.000 денари попустот изнесува 2%, а за над 30.000 денари попустот изнесува 7%.